Studio. Studio Štip 032-397-727. Добро утро, Македонија, добро утро, драги слушатели на канал 77. Вие сте со нас на стадион, а денес ќе ви понудиме малку поразлична емисија од вообичаеното. Имено овој пат со мене во Скопското студио се Саши Ивановски, Јофе, и двајцата ви се прилично познати, предпоставувам. Се сеќаваме на Јофе и неговите хумористични рапорти, како и на интервјуата на Саше во емисијата Политико, и од тука би сакал да им посакам добро иде на нив. Здраво, здраво. Здраво и од мене. Ете така, ги слушнавме нивните гласови. Денеска нема да дебатираме една тема. Денеска за прв пат, барем од Скопското студио со мене, нема да ве прекинувам кога ќе сакате да си кажете за сите останати работи што ве засегнуваат вас или општо што ве засегнуваат. Заеднички ќе отвориме, значи, неколку теми. Затоа ќе ве замолам во првите 30 на минути од денешната емисија да останете трпеливи, да не сослушате мене и моите гости, а потоа секако вие сте на ред, слушатели, како и секогаш искрено и отворено да си ги кажете вашите ставови тука. Од тука би сакал да дадам предност на гостите и да поканам да отворат првата тема во денешната емисија. Саше, зашто би дебатирале со слушателите денеска? Значи, добро утро и од мене, до сите слушатели на канал 77. Јас би сакал да отворам повеќе теми и наистина мислам дека е штета да не се одработат сите, бидејќи ако се фокусираме на една тема, ќе ги оставиме другите неправедно издебатирани. Значи, мислам дека има неколку теми кои што и онака се во фокусот на јавноста овие денови. Дефинитивно, централна тема беше прославата околу знамето, 100 годишница на знамето на нашите сограѓани албанци и независноста на Албанија. Мислам дека треба тоа да го издебатираме и јас би отворил прво таа тема, а потоа би отворил уште неколку. Јофе, кој е твој став за прославата? Добро, јас мислев да отвориме со штрајкот на лекарите, бидејќи денес имаат и 5 до 12 марш, ама... Ќе отворим и таа тема, Јофе. Окей. Okay. Прославата на знамето. Да. Мислам дека и повеќе имаме различни ставови. Значи, да, се слагам и секој треба да си ги слави своите денови, сето она што го означува него како народ, како нација. Но во однос на оваа прослава и сето тоа што тука се случуваш, имаше многу места каде што не се почитуваше законот, се прескокнуваше законот, институциите потфрлија, односно не потфрлија, мислам дека имаше договор помеѓу двете страни во власта, македонската и албанската, да се преќути ова, да собера некој политички поен дуи, па понатаму ќе видиме и македонската страна ќе ќари некој. Бојан, твој став? Па, добро назначи, Јофе. Во секој случај, интересно е тука да се проанализира дали владачките партии во некој случај манипулираат со јавноста. Значи, што се случува? Се случува голема прослава во Република Македонија, во каде што не достигаат појавување од премиерот, председателот, од главните представници, дури ни Али Ахмети не го сретнавме дента во салата Борис Трајковски, но беа присутни други високи политичари од Балканот. Мислиш на Мендух Тачи? Мислам на Мендух Тачи, да. Во право си, фала ти што ме исправи. И тука треба да проанализираме добро, еве, би сакал и вас да ве запрашам, дали некој тука пробува да поентира на она страна на национализмот и колку тоа го играат во власти и дали го играат, се разбира. Значи, ја мислам дека може слободно да се заклучи дека прославата беше некој начин обид на Дуи да профитира политички. За жал, тоа го видовме во прославата на 20 години македонска независност, ако се секогаш на прославата, каде што власта се обиде на сите начини да ги тргне СДСМ од прославата, и фактички беше прослава на ВМРО ДПМН, и кој беше наистина прекрасно, ако ги видевме на иста бина и Бранко и Никола, бидејќи двајцата ја одбележава 20 години македонска независност, па дури требаше да има место и за Стојан Андов, Любчо Георгиевски и сите политичари кои што
и Петар Гошев, значи сите големи политичари кои што се вложиле во држава, владееле овие 20 години и требаше да бидат на бината според мене. Така и сега, но истина беше многу чудно да не се види Мендух Тачи таму, бидејќи тој е лидер на втората поголема партија кај албанците. Исто така требаше и другите лидери да бидат таму, нели Руфи Османи и така натаму. Инаку, јасно, за разлика од вас, не мислам дека прославата беше нешто особено спорна. Треба да разбереме дека се работи за 100 годишница, тоа е голем јубилеј и јас сум сигурен дека и 2003-та кога ние славевме 100 години од Илинденското востане, исто така исто била атмосферата и во Македонија и во Егеска и во Пиринска, секаде кога што има македонци, сите веле знамење, сите биле во така национална еуфорија. И многу се чудни коментарите кои ќе каже некој, абе премногу се вееше знаме, премногу беше кич. Како можеш ти прослава на народ да му ставиш таква рамка? Многу било кич, многу, не било со вкус. Кој си ти да кажеш кој е вкусот? Они сами ти се изразуваат еуфоријата. Тоа е тоа. Јас ми беше интересно што ја прочитав колоната на Ерол Ризао во Утрински, каде што он тоа го кажа. Премногу се веело знаме и било многу кичерајско. Што значи тоа премногу се веело знамето? Колку знамето треба да се вее за да биде доволно, а да не биде премногу? Не мислам дека треба така да го мериме ова. Проблемот не е тоа што се веело знамето албанско, проблемот е тоа што не се места каде што се истакнуваше албанското знаме, значи во Чаир, во Тетово, во Гостивар, во градовите каде што функционерите се надуили од албанскиот дел. Зошто го немаше македонското знаме кое што, значи, по закон има закон според кој што ако се истакне знаме на друга заедница која што живее таму, треба тука да биде и македонското знаме, дали беше од десна од лева страна. Тука и дека треба македонското знаме да биде за една третина поголемо од таа другото, нели? Значи тоа не беше испочитувано. Јас сега само околу тие замерки. Тука би сакал јас да додавам, ако ми дозволите. Јас секако би ја пофалил службата, односно МВР, би го пофалил МВР, бидејќи сепак беше за очекување и да видиме некои инциденти после, мислам, во таква прослава, мислам, тоа беше барем моето очекување. Сепак све заврши мирно и немаше никакви поголеми инциденти, не се случи ништо. Пофалба до нив зашто успеа да исконтролираат ситуацијата. Јас се согласувам со вас дека прославата беше така малку по-националистичка, нели? Но мора да прифатиме дека тоа беше акција-реакција на национализмот што го шири оваа влада веќе 7 години колку е на власт. И се чувствува тој набој. Ако се сеќавате во 90-тите, Киро Глигоров промовираше друг вид на политика, каде што национализмот не беше толку изразен, знаејќи дека ние сме општество мултикултурно со повеќе етноси, и тоа би створило чкрипење меѓу етносите, така да се одеше на еден граѓански стил, либерален, не се толку промовираше националното, но овде не е така. За жал, оваа влада на ВМРО-ДПМН сака преку национализмот да компензира за слабите економски резултати. И тоа резултираше со национализам кај другите редови, бидејќи секој твој национализам генерира другите. Тоа е промовирање на себе си на другиот, викање дека ние сме нешто специјална нација, ние сме, се сеќавате на оние спотови на МТВ за македонијди, дека ние сме белата раса од нас почнала и такви некои идиотштини невидени. Значи, сепак на секоја национализам има реакција од друг тип на национализам. Мене ми е жал што сепак оваа прослава за 100 години беше толку травматична прифатена од македонците. Они буквално мислам дека нацијата овие денови е у депресија, тотална. Они мислеа дека оваа прослава некој им ја зима државата, дека не знам. Тоа е национализам, еуфорија, 100 годишница, требаше да им честитаме на луѓе во некои мисли за повеќе години и понатаму дека им се вее знамето и се најдобро да им посакаме и тоа е тоа, немаше што потреба. Ајде да ве прашам и двајцата едно прашање да ви поставам во врска со оваа тема. Што мислите, што би ги релаксирало меѓуетничките односи? Мислите ли дека влез во ЕУ и НАТО може да ги релаксира меѓуетничките односи меѓу поготово меѓу македонците и албанците? Јас не мислам дека усвари има проблем некој си голем за меѓуетничките односи, проблемите ги ствара власта, македонскиот и албанскиот дел на власта. Мислам дека нели да, македонскиот дел на власта започна со тој национализам во ВМРО-ДПМНЕ Груевски со ете тоа 20 години прославата и сето тоа претходно сите тие спотови. А мислам дека сега ова, ти што вика Саше, дека е одговор на тој национализам, мислиш дека тој е одговор на народот, на албанците, или
Да, или на народот. На народ, бидејќи тоа избира народот. Па види сега, точно е, управо се и самите политички елити, ДУИ е копија на ВМРО и они сакат да компензираат со национализам наместо со економски резултати, бидејќи ниту пак ДУИ нема нешто особено направено да. За албанците, така ли? Така што јас сите партии, освен либералната, па до некаде и СДСМ, кои што сепак не го промовираат толку национализмот, другите партии во Македонија компензира за своите слаби резултати и во борбата со корупција, и во борбата со ние партиски вработувања, и се живо и диво што не е како што треба, они компензираат со она веење, знамиња, национализам, и некои луѓе, за жал, се лепат на тоа. Имаме ние, како Македонија, многу националисти, кои што се палат на тоа, они ги научија, го научија карактерот на нацијата, и тоа е тоа, за жал. Добре, јас тука би сакал само секунда да нагласам. Ве прашав токму тоа за ЕУ и НАТО, бидејќи, знаете, мојот став е, мислам дека ќе се сопрат политичките калкулации до толку во власта. Имено на некои луѓе во Македонија им доаѓа впечатокот дека ДУЕ најјаката опозиција во Македонија. Тоа е чудно кога ќе се земе фактот. Не делуваат тие два коалиционни партнери пријателски, но кога ќе дојде моментот за клучното прашање, тоа дали да се остане заедно во влада, дали успеваат они да најдат соработка, тогаш функционираат совршено. А впечатокот на дневните настани што ги гледаме, доаѓа дека секој ден има помали или поголеми недоразбирања меѓу двата коалиционни партнери. И од тука, затоа го покренав прашањето, дали мислите дека влез во ЕУ и во НАТО ќе ги смири политичките калкулации? Случајов со тие со тие дневни нели поентирања на ДУИ, например, законот забранители, не мислам дека тоа е нешто што не е предходно договорено, значи тука во ова игра со законот забранители поентираат и двете страни, нели?